Летото е време на високи температури кои овозможуваат побрзо размножување на бактериите, а со тоа и зголемување на опасноста од труење со храна. Типични симптоми се гадење, повраќање и диареја, кои можат да предизвикаат дехидратација, која во најтешките случаи може да биде опасна по живот. Здравствените работници советуваат граѓаните да бидат внимателни во овие топли денови. Треба да се одбегнува храна која лесно се расипува, како јајца, месо и млеко, и да се јаде на проверени места. Добро било пациентите или граѓаните да внимаваат и страната каде ја купуваат. Сега не само рокот на важење, него каде се чува, да се знае дека треба адекватна температура за секој артикал. Не може да се чува месо, да речем, надвор, иако е ледено или месото. Мислим, има некои критерии што треба да се запази самите тие што продават по маркети. Друго е многу битно е, што е најбитно и за деца и за постари, хигиена на раците, обавезно со топла, почесто со детергенти да се измијат рацете, да внимават каде јадат, што јадат, дома при готвење, тие што ги готват храната да знаат дека ако подолго стои, тоа е опасно да се контаминира, и има и муви, домашни муви кои што се движат низ домовите и тие се опасни, така да све ова влие на здрав живот и да немаме инфекции. Тетовци пак велат дека ги почитуваат препораките, одбегнуваат излегување кога температурите се највисоки и конзумираат лесна храна. Може до пазар само некојаш да идемо и тоа. Храна, јогурт, млеко, патлижан, тоа. Лесна храна. Ако немаш работа, ако ти е хитно, можеш да идеш. А внимавате ли со храната? Еве сега лето има многу труења, пазите? Да, пазимо свежо да биде. Па, внимавамо све, него кој како може. Некој има услови да внимава, некој нема услови, било што јада. Ми јадемо што сакамо, што можемо да јадемо. Седам од поценка и На сланце не излагаме. на сланце не излагаме. Помалку само. Тоа е. Внимавате ли со храната? Има препорака, нели, да се јаде полесна? Има, слушаме тоа. Лесна храна и така. Во овие топли денови најдобро е, велат лекарите, организмот да не се оптоварува со мрсна и калорична храна, да се пијат многу течности и да се јаде лесна храна, повеќе овошје и зеленчук. До граѓаните се препорачува за време на овие топли денови да се остане во затворени простории, а кога е потребно да бидат надвор, да најдат можност за почести одмори под сенка.